Легендарниот Раде Рогожаров на голема врата и се враќа на музиката и публиката. Раде што туку ја сними својата најнова песна, „Вики, Вики, Вики Виолета“, чиј автор на музика и текст е Михаил Петров, човекот кој веќе претходно во тандем со Раде го креираа хитот „Габи, Габи, Габриела“. Кој е мотивот за по долги години славниот штипјанец повторно да и се врати на музиката? А музиката е неисцрпна, неодолива. Преку музиката ги доживуваме сите нешта убави, а сите работи, сите емоции ги изразуваме, најубаво е да ги изразиме низ музика. Деновиве ја имав таа среќа и таа чест да ја снимам песната „Вики, Вики, Вики Виолета“, а автор на песната е секако Михаил Петров, истоимениот автор и на песната „Габи Габриела“ и на песната „Носталгија за Штип“. Нашите сограѓани, па и пошироко кои не следат, знаат за кои песни станува збор. Како Раде Рогожаров ја доживува најновата песна која авторот ја посветува на својата сопруга со која живее повеќе од четири децении и со која ги минуваат сите огромни животни предизвици? Знаете што, секогаш имаме мотив зошто твориме, како твориме, зошто создаваме, зошто креираме, а мотивот е тука, ми се чини, многу карактеристичен, затоа што произлегува од една длабока болка, а таа длабока болка на семејството Петрови, да не би сакал во подробности да одам, е изразена, преточена во песна, за така, за една светлина, за една радост, за една убавина, ете, да се потсетиме дека само убавото може да не води. Ненајденото враќање во јавноста на мултиталентираниот Раде Рогожаров го мотивира и прашањето дали тој планира да се појави во радиските и телевизиските студија и да продолжи каде што застана пред 15 години. Ние сме со намера да си продолжиме да се дружиме и да соработуваме, се разбира, и да го веселиме нашиот народ. Ете, да се потсетуваме на вистинските вредности, на убавите вредности, на благородноста на песната. А песната е лек за душата, како што реков, да си запееме, да си запееме и повеќе на вистинските работи да посветиме внимание, да се посветиме на убавото, на љубовта, на љубовта. Ете, тоа е, тука зборува за љубовта, вели: „Поубаво моме“, ова е оригиналниот текст на авторот, „Поубаво моме копнеев јас, а од моме ни трага ниту глас. Но Бог те прати во градот мој, за да бидам најсакан твој. Вики, Вики, Вики Виолета, во штипски сокак за прв пат те сретнав, во џинс, јакна, Тексас ѕвонарки, бела ролка и црни шангајки. Вики, Вики, Вики Виолета, во мојот живот како птица слета, да те љубам, да те милувам и со тебе век да векувам. Во штипското корзо знам почна се, ти ко капка, а јас ерген зрел, штом те видов срце заигра од твојата нежност и убавина. Вики, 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 Вики Виолета.“ Така тече песната, јас би сакал да ја слушнеме сите и да ја споделиме оваа радост на авторот, да ја поздравиме, се разбира, госпоѓа Виолета. Ете, порака до сите, поздрав до сите, убавина до сите, песната да не води, љубовта да не води. Освен како извонреден музичар, Раде Рогожаров е влезен во македонската театарска историја како исклучителен актер во Народниот театар Штип и незаборавен телевизиски и радиски шоумен, кој сите сѐ уште го паметат по уникатната енергија, позитивен дух и неверојатна харизма. Да те милувам и со тебе век да векувам, и со тебе.